Гостолюбивоста одлика на Широкоградите. Не запоставувајте ја гостолюбивоста. Послание до Евреите, 13-та глава, 2 стих. Гостолюбивоста е конкретен израз на љубовта, а особено на човеколюбието, на љубовта кон сите луѓе. Таа не се состои само во отварање на вратите од домот, туку и на дверите од срцето. И тоа со внимание, со сочувство и со подготвеност да се помогне. Во овој свет кој како никогаш претходно е исполнет со рамнодушност, гостолюбивоста станува сведоштво на љубовта проткаена во дела. Зашто оној што со љубов го прима другиот, всушност ја потврдува човечноста и ја јакне врската меѓу луѓето. Не запоставувајте ја гостолюбивоста. Послание до Евреите, 13-та глава, 2 стих.